Јас сум Вука Ранович, доаѓам од Бекарската федерација на Македонија и сум дел од обуката за напреден спортски менеджмент под покровителство на Македонскиот олимписки комитет. Присуството на овие предавања представува огромно задоволство затоа што можноста да се стекнеме со знаење од врхунски предавачи од областта на спортскиот менеджмент, од областта на маркетингот, од областта на организацијската поставеност на самите спортски организации. Ќе допринесе многу за самиот развој на федерациите, а без врвна спортска администрација не можеме да постигнеме врвни резултати. Со задоволство ја најавувам продолжувањето на соработката помеѓу Македонската одбојкарска федерација и Македонскиот олимписки комитет во областта на едукацијата на тренерите. Сега во Будимпешта наш представник ќе биде Дејан Стојанов, кој што ќе се стекне со врвни знаења од областта на тренерската работа од најдобрите стручњаци во светот.